Се наоѓаме пред клиниките за хирургија, од каде имаме убави информации за ова утро. Имено според информациите кои што може да ни ги дадат утринава, состојбата, здравствената состојба на момчето се подобрува од час во час. Ни кажа дека во доцна во ноќта е пренесено на клиниките за детска хирургија, каде што понатаму ќе се грижат за него. Меѓутоа, како што кажав, значи, состојбата на 7-годишното дете кој што вчера беше донесено на клиниките за хирургија по сообраќајката во Демир Капија Удово се подобрува од час до час и се многу големи шансите за да преживее. Тоа вчера беше донесено со тешки телесни повреди и беше на клиника на ургентно лекување после сообраќајката во Удово, во Демир Капија Удово, каде што загинаа неговите двајца родители. Меѓутоа, состојбата на момчето се, здравствената состојба се подобрува од час во час и, како што кажав, има големи шанси да преживее. Моментално е пренесено на клиниките за детска хирургија, каде ќе продолжи лекарското лекување на 7-годишното дете.